на оскъпаното яже. Не можеш ли да издържиш баре малко? Баре малко да ги отнесе в дърсава, що ги набрал до дома. Скъпано яже. Кай мене се е скъпано. Митро! Чакай да ги вързам, да го вързам още еднъж. Пак се скина. Не бидова. Кай мене се е скинато. Митро, бари! Яже, яже. Дойде, бабо! Що ба правам сега? Текна. Со поясот ти ги вързам. Така. Поясот. Също го носам. Со мене. Ете така. Не со яженце, туку со пояс. Айде. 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 Оп. Митро, мари! Е! Дойде, мам, бърго. И поясо се скина. Що да правам? Кай мене се е скапано. Има ли нещо не скапано во мене? Кай си ти, мари? А? Кай си? Еве ме, чорбаджи, веднаш слушнав и веднаш дойдав. Кога слушав, па не можам да летам. Море, ако те подберам, аз тебе има да леташ како пире шарено. А? Погледни таму на патот. Го гледаш човекот? А, најден го гледам, е што? Најден е? А, оди, влези во визбата, земи едно убо јаже и однеси му го. Што? Да му однесам јаже на најдена, да му однесам јаже. Твоје јаже. Зошто? Затоа што неговото се скина, ете затоа. И затоа што не може да си ги однесе дрвата дома, ете затоа. Ајде. И велиш да му однесам јаже на... Абе, ти глува си или улава? А? Не чуш ли реков? Како не сум чула и чув и разбрав. И разбрав, ама... Абе, стори го тоа што ти го реков и не лоботи многу. Ајде. А кога да го врати јажето? Не треба да го врати. Оди! Што? Оди! Најдене? Е! Што маката с најде, бре, најдене? Е, голема мака ме најде, Митро. А? Кај е тенко, таму се кине. Е. Ми се скина јажем. А? Ми се скина појасот. И сега не можам дрцава да ги однесам до дома. Не можеш, ке мора сега да појдам негде да барам јаже. Некој е чаре, разбираш? И седна? Седна да. Малку да се одморам, да. Да ти помине маката, а? Да ми помине маката. Е, да ти кажам, маката ти е помината. Аман, бе. Гледаш? Ти донесов јаже. Јаже. Еј, Митро, имало Господ. Имало Господ. Имало чорбаджија. Чорбаджијата мој. Рече, земи јаже да му однесеш на човекот да си ги однесе дрвата дома. Е, тој. Чорбаджијата да даде јаже, да не ти се верува. Не, и мене не ми се веруваше кога ми рече. Па го прашувам, па го запрашувам. Па вистина, па јаже, па не јаже. Ау, ти не знаеш. Не ми се веруваше, кога рече, носи јажето на човекот. Така ми рече, така. Митро, абе да не е болен, па сака да си ги оправда гревовите? Не, не. Не е болен. Не, фала му на Бога, болен не е. Ама не знам и ја самата што му е, а сите знаеме каков е. Скржав! Скржав, скржав! Абе, тоа дигла, телке направи. Да! Тако бе тој. Ниту има на некого нешто даден. Ниту вересија. Да, ниту вересија, ниту позајмено, ниту ништо. Подарено, ништо. Јас, кога ми рече носи јажето, си реков, мајтап да не се игра со сиромавиот човек, овој моја чорбаджија. Ама не. Не? Не, не. Абе, нам ме нацикал сиромов, па сака мајтап да не, се игра. Не, не, не. И мене, кога би се развика, ајде, роси во јажето, стоќе. Така беше. Митро, така беше. Да го земам јажето, а? Да го земеш, ај да ти поможам. Ај да ти поможам. Ај, земеш. Да го земеш, да ги врзиш, леле, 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 леле. Абе, најден. Е.
Ајде ми Абе, најде не тебе, не ти е јаже за давање. Зошто бе ми тронат? Згреши чорбаджијата. А ми овие бре, најде не за подрака носење се, јаже грабнал. Ајде, ајде. Чекај ми тро. Завиткај го јажето. Собери го јажето, собери го. Ајде. И однеси си го дома. Јас ке ти поможам. Ама, и појасу, земи го, треба че го закарпи жена. Треба да го вратам. Што? Да го вратам јажето. Јажето? Е. И нема да ти се верува сега кој ќе ти каже. Кажи. Рече да не го враќаш. Како така бе? Така, не требало да го вратиш, да си го чуваш, твое да ти биде. Е, така ми рече, не ми се веруваше и мене. Е, Боже. Е. Дај. Ај, земи ова, вака, јаже то да си го чуваш, не треба да го враќаш. Ке носам дома, жена вас зелник ќе направи. Зелник да направи, ови за вофур на многу бе се. Ајде. Мисло! Мисло, мори! Еве, еве, ме идам. Дојде вам. Му го дадов јажето и му кажав да не го враќа. Е, кога му кажав да не го враќа, не му се веруваше. Знам, видов. Не те викнав за тоа, те викнав да ти кажам да ми сготовиш нешто за попат за утре. За утре? Не ли беше за задутре? Абе, ке дочекам ли јас да направиш нешто без постојано да прашуваш и запрашуваш кога реков за утре, така има да биди! Да ме простиш, ама уште не сум ги научила овие работи. Бог да ја прости чорбаджиката, таа си ги знаеше тие работи и таа си ги работеше тие работи. Јас уште не сум ги научила. Затоа прашувам, запрашувам, прашувам, запрашувам да не сгрешам нешто. Чорбаджи. Ти, Митро, не само што прашуваш и подпрашуваш, туку многу зборуваш. Ајде, мавни ми се од преочи и прави го тоа. Ајде. Ајде. За утре. Митро. Не за... Оди. Оди, оди. За задок. За утре. Абе, пријателе, требаше да си направиме како што си бевме договорени утре да појдеме со Валавчаните па на Јамболија да си се возиме ко луѓене сега пешки ке папсаме до таму. Шо можеш за денес, не оставај зутре. Не ни е прв пат, ајде. Арно, арно, ај, Белким ке направиме поубав пазар. Ич гали да немаш, се ми е договорено и стоката и цената. Стоката за мерак, а и цената е... Ич гајле немам јас кога си ти тука. Туку, пријателе, ако те прашам нешто, нема да ми се налутиш. Деве, па ти, не се знаеме вчера. Зошто да ти се лутам? Праша, хајде. Пријателе, се зборува ни селово дека на најдена сиромавио си му дал јаже и не си барал да ти го врати назад. Вистина ли е таа работа? Вистина е. Вистина. Се му дадов јаже. Го видов во чардакот се мачеше сиров дрва, некој носеше му се скина јаже и... Абе, пријателе. Што? Зошто толку те чуди таа работа тебе? А? Не дека ме чуди, пријателе, ама... Знаеш, се знае дека не си баш многу подавање тоа. Туку не се, да баталиме таа работа. Да ти кажам право, малку се изморив, а меаната е далеко, а и гладен сум. И јас, ама да ти кажам право, па мене ич не ми се јаде. Пред тргање се најадов многу бо. Ти ако сакаш, пријателе, побрзе, оди до меата, касти нешто таму, а јас ке се одморам тука малку. Арно. Така? Арно. Оди ти... Арно, ја... и други пато и така сме правеле, така. Ајде, ке те оди, почекам јас. Оди, ја. Додека јадиш ти, јас ке те стасам, ајде. Еднаш не влезе со мене в мејана,
Vitu pak izvadi od njegovo to jadenje. Arno veli narodat, polko zlaknoto go menuva, ama ta bijet od jok. Ай, майка. Сум дремнал малку. А пријателот сигурно до сега јадел и ме чека. Не убо да ме чека. Ај, огледе, фам, ајде, попад, ке си кастам нешто. Kaj si izgubi čovjek? Reče, kad dojde go nema. Oh, mori majko. Oh, oh, gledaj, si izmori fodova. Pusto brzanje da go stasam prijatelju. Morat će se odmoram. Kaj čekal? Толку, ке чека уше малко, тука ќе седам се. Kupati su pomena lotuka i ono što mi teknalo na cijel nam šujemo je dolu. A bilo mnogo visoko bilo u mjesti. I ne daj može čovjek da se sprzga. O, lele šo naprem. O, lele bilja rao. Lele. Kako padna be. O, lele, će ostanam tuka, će skapam, će umram lunje. Lele, pomagajte. Lele, u gore visoko, u dolu dlavoko. Lele, lunje, pomagajte lunje. Pomagajte lunje, o, lele. Lunje, pomagajte. O, lele, krstot. Lunje. Pomagajte, ljudje! Mitro! A, e! Dobar den! Zdravo, živo, najde, nešto preš! Dobro! Aren! Aren! Of, lele! Od Boga dobro, od naroda! A, e, kako će da tako je? Mitro, ti mi reče da ne govraćam, jaževo. Tako ti kažem. Ama jas ne možem. Go gledam, ubo jaže. Jan za me jade. A. I koga si pomislio koji mi go dao, koji mi go pratio, rešio da go vratim. Ajmo te. Ma ti rekov da ne go vraćaš. Mi reče, eve, mi reče ne treba da go vraća. Utrovo otiden na pat. Tako. Si se podgotvi, si trgna, čekam da reče nešto za jažeto, da go spomne. Ništo ne spomne za jažeto. Ne, reče tvoje da bide, nemoj se ja belja da mi praviš. Ne be, Mitro. Ama će me kara, posle kad reče, zašto si go zemala, ne li rekov da mu go vratiš. Alo, to je. Tvoje su zdravlje da si se stužila. Zdravlje da imaš, Mitro. Aj, ti ne beri gajle, Janca ga jadela. Ako saka da ti go zemi, to će ti go zemi. I ušte jedno će ti zemlja, ako saka da bude. Oh, moj majko. Oh.
bre, Igo, nema čovjekot. Kako ovo zemlje da propadno. Cijel den otide, ništa rabota ne završih me. Oh, ti se umoriš. Ajde, da trgnu vam jas. Sum dremdal malko. O, kaj su mi, jes? A bre, kako, kaj su me? Kako, kaj su me? Tamo su me, kaj što iš, ne sakam da su. O, aj. E, jaže. Kako se najde ova jaže? Kaj mene? Sigurno mu padnalo na nekoga koji pominuvalo tuka. I kako da ne gočujem, moraš li baš svega da zaspijam? A bi otpišano to ne sebe. A bi zakači se bre. A bi zakači se bre. A papuš, ljudje, ljudje, ama ljudje, pomagajte, a bre zakači se, da, gospoda te zakači. E, najdene, zdravo živo. Zdravo živo, gospod dobro da zirave. Aren li si? Aren. Kaj si trgnav, a? Eve, trgnav, da nas obera malku drva za doma, ama... Јажето го изгубив. Ај, не знам кај сум го ставил. Ти јажето, јас пријателот го изгубив. Ајдене, бе. Еве овде. Што? Овде седев. Мислев дека тука сум го изгубил. Еве, тука. Мора да го најдам. Да. Пријателе! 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 Е, му го слушам гласот. Каде, бе? Пријателе! Тука ли си, пријателе? Тука сум, тука, долу! Аман! Аман, помагај, пријателе, извади ме тука! Аман! Како да ти помогнеме, пријателе? Ке мора до селото да појдам да земам нешто јаже, таква е работа! Не, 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 пријателе, не треба, не треба јаже! Имам јаже, имам, имам! Ја сајте ти го фрлам, а ти фати го и извади ме од тука житни господ! А, чекај! Сега ти тук! Drž go! Ha! Ajde! Ajde, ajde prvaj! Opa! Opa! Ha, da vidim! Ha, tak! Ha, tak, prijatelj! Ha! Drž me se! Drž me! Ajde, prijatelj! Ajde, drži se! Ajde, drži se! Ajde, opa! Drži se! Daj raka! Daj raka! Tak! Opa! Opa! Čekaj da si... Prijatelj! O, imalo! Imalo kurtuli za mene! Šućur! A ja sve te počeo da se prostovam od živite. Ima, gospod, ima. I si rekao, gotovo ću ostavam dolu. Opa. Dosta da skapljam da me jadat mršajac. Ne. O, hlele, fala mu. Fala mu na gospoda što pominav to tuka, prijatelj. Fala mu. Jela te, basam, prijatelj. Jela i tebe. Prijatelje. More, fala mu na gospoda što go izgubim jazjeto i mi padna tuka. Ова е јажето, ти што ми го даде, Чорбаджи, ова. Ова е? Е, ова е јажето што му го дадов, јас... Ко се скина неговото и појасот кој... Е, Чорбаджи, не за джаве се рекло во народот, направи добрина, со добрина ќе ти се врати. Не, тоа се вели тропо инаку. Како? Мала добрина... За голема добрина.